Здраво, другари! Ова е првиот блог на Бла-Бла ТВ. Каков Бла-Бла? На Дестројер каналу. Ќе се срекаме... Благаме овде да видиме што е тоа работа со јутубери. Абе, чекај сега. Доста е. Посем ќе си правиш ти. Значи, идеме овде, еве, веќе има луѓе гужва. Да видиме што е тоа работа со јутубери. Не ни е јасно што е тоа. Ајде, на мене ми е јасно. Ајде, ти напред си сега за тебе. Добро. И поздрав, луѓе, добро дојдете во моето прво видео на Дестројер канал. Денес ќе се сретнеме со джипи. Лево сме во просторите на джипи, се ме учетам. Јутубер и човек кој што снима клипови на јутуб и ги поставува да забавува публика. Тоа е прв мој влог, Бла-Бла влог, прв пат правиме, да влеземе и да видиме што е тоа јутубер. Што е тоа јутубер? Иван, сакаш да го земеш под јумот? Јутубер, тој јутубер! Човек што се, кој е тој јутубер? Човек што се представува сам себе на јутуб и си доживува овакви убави моменти. Стани јутубер. А ви стракови правите вие? Па, правиме, ама... Вие сте као сите заедно? Јас сум си олдскул, као она старите дистрака што сме ги правили од време. Не имаме дистракове ние, има... Едни ми ги, други не, а? Се уште не. Само љубов се шарим. Сваза. Не ни се родила конкуренција, да. Чекай, а тие влогери исто се или друго се? Вајда, веројатно. И тие се јутубери или се? Сите се јутубери. Сите се на сцената. А има некој влогер тука? Јас сум стример. Стример? Да. Што е тоа? Гейминг. Стримам лайв стрим. Одиме во живо, значи. Да. Строго само живо, не знам влогови, играм игри. Најчесто. Ама пак е јутубер, пак е јутубер. А јутубер? Да. Значи, може било што? Да. Се што е во клопот на... Во сценариото? Себе со своја креативност. Така? Јас снимам влогови. Предизвици, влогови и такви работи. Предизвици? Да. И што е најтешко што си направил до сега? Да бе, македонските јутубери сме познати поедно. Буковец челендж. Буковец челендж е најстариот челендж во јутуб Македонија. Значи, ако нема проба на Буковец, значи не е јутубер. Джаве. Следа. Најбитно кај нас е тоа што од страна што се во другите држави никако не се сложни. Како ние што сме сложни. Ние не работиме еден против друг, работиме заедно. Еве го сме сложени. Чекај, има јутуб Македонија. 3, 4 и сега. Јутуб!